Постизборен инженеринг и сценарио на СДСМ и нивните налогодавачи за да се поништи волјата на граѓаните и гласањето на избирачкото место во Теарце и да се украде изборната победа на ВМРО-ДПМНЕ, обвинува владеачката партија по одлуката на Управниот суд да се поништи гласањето. Иако изборниот ден во Теарце мина мирно и немаше пријави за нарушување на изборниот процес, судиите гласаа за поништување на гласањето во ово избирачко место. Власта во ова гледа уште еден обид за да се изманипулира со контингент албански гласови и да се направи последен обид за изедначување на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ во бројот на мандати. Според Никола Тодоров, еден од најголемите докази за противправното одлучување на судиите е фактот што во образложението од одлуката не се наведени законски причини и основи заради кои се носи оваа одлука, туку обшта формулација дека се случувале низа неправилности. Судиите од Управниот суд, кои гласаа за уважување на тужбата на СДСМ, донесоа противправна одлука водена од политички мотиви. Еден од најголемите докази за противправното одлучување на судиите од Управниот суд, кои одлучуваа за оваа тужба, е фактот што, нестандардно за судската пракса, во образложението од одлуката не се наведени конкретните законски причини и основи заради кои се носи оваа одлука. СДСМ на ова гласачко место може да ја украде победата на ВМРО-ДПМНЕ само и исклучиво преку овој така наречен изборен инженеринг, со кој што ќе се таргетираат точно определен број на гласачи, преку кој СДСМ ќе се обиде да ја фалсификува волјата на граѓаните изразена на слободни, фер и демократски избори кои што се одржаа на 11 декември. При сведочењето во Државната изборна комисија, речи си сите членови на избирачкиот одбор во Теарци и Обштинската изборна комисија, кажаа дека немало неправилности, лифчето кое било скинато заедно со кочанот подоцна било пронајдено. Одма во тој момент, додека беше третиот гласач, веќе немаше луѓе пристигнати на гласачкото место, председателката се јави на Обштинската изборна, на председателот на Обштинската изборна комисија. За 15 минути председателот со уште 20 членови дојдоа на лице место. Значи се утврди, им ја покажавме овој проблем. Пет гласачи беа забележани во избирачкиот список и пет лифчиња беа ставени во кутијата. Значи се констатира дека на лице место председателот дојде и виде дека во гласачката кутија има пет лифчиња и пет гласачи кои што се запишани на избирачкиот список. Значи, много добро се гледа. Дали ви можете да го потврдите дека пет лифчиња беа? Пет. Значи, пет лифчиња. На третото, односно на третото лифче на кинење од тој ден, па од седум и пет, почнае седум и пол, може би, ова беше периодот кога се случуваше ова. Повеќе медиуми денеска пишуваат дека функционери на СДСМ однапред знаеле како Управниот суд ќе гласа, јавно изразувајќи задоволство дека им е прифатен приговорот. За оваа одлука гласале судиите Лјулзим Салиу и Смета Аман и Снежана Трповска. Разликата меѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ во 6-та изборна единица е 303 гласа. Во ова избирачко место на 11 декември најмногу гласови освои ВМРО-ДПМНЕ.